Почитувани слушатели, ви посакувам Божи благослов. Денес ќе зборуваме за горделивоста или гордоста. Библијата вели дека Бог ја мрази гордоста. Потврда за тоа имаме на многу места во Библијата, но ќе цитирам само еден стих. Мудриот Соломон вели: «Стравот од Господ е омраза кон злото. Јас ги мразам гордоста». Пословици, 8 глава, 13 стих. А има и таков вид гордост, каде што човекот наоѓа задоволство во својот труд и се радува на тоа и има горделиво чувство. Оној вид на гордост, што произлегува од самоправедност и од некои други нешта, е грев. Бог го мрази таквиот грев, бидејќи е пречка да се дојде до него. Во Псалм 10, 4 стих се зборува за луѓе обземени со самите себе, за личност која го негира Божјото постоење и неговата грижа и контрола врз човештвото. Безбожникот вели во својата гордост: «Нема Бог, нема истрага». Па нема ни Бог. Такво е неговото мислење. Овој вид на замислена гордост е спротивна на духот на понизност, која е драгоцена пред Бог. Исус во говор на гората го нагласува тој понизен дух како доблест, што води во вечното царство. Тој вели: «Блажени се бедните по дух, зашто е нивното небес, зашто е нивно небесното царство». Матеј 5 глава 3 стих. Ваквиот понизен дух му отвора простор на Бог за негов благослов. Тие што се бедни во дух, ја согледуваат својата крајна духовна беда и сиромаштија и немаат друго решение освен да побараат помош од Бог, надевајќи се на неговата милост и љубов. А за разлика од таквите луѓе со понизни духови, горделивите се заслепени. Заслепени во својата гордост и мислат дека немаат потреба од Бог како што имаат другите. Тие што веруваат и понизно му служат на Бог, ги сметаат за некоја неснаодлива класа на луѓе. Тој менталитет постоел во античкиот свет, а некои од таквите горделивци си припишуваат толку многу што мислат дека заслужуваат и во одушевување од другите. Се замислуваат во други крајности како Навуходоносор, за богови на кои треба да им се поклонуваат. Насекаде во Библијата се зборува за последиците од гордоста. Во Пословици 16 глава е запишано: «Гордоста врви пред погибелта и високоумноста пред паѓањето. Подобро е да се биде кроток со понизните, отколку да се дели плен со горделивите». Овие зборови произлегуваат од устата на Соломон, а знаеме кој беше тој и до кој степен се впушти во потрага по среќа и осмислување на животот преку земните задоволства. Сатаната, Божјиот непријател, најверојатно е исфрлен од Божјата присутност токму поради гордоста. Библијата го представува како личност која е арогантна и која во минатото, уште пред да биде создаден светот, сакал да има еднаква власт со Бог. Бог го исфрли од неговата присутност и му одреди вечна казна – пекол. Тие што му прекосаат на Бог не треба да се надеваат на ништо, освен на пропаст во иднина. Во Исаија 14 глава 22 стих е запишано: «Ќе станам против нив, против горделивиот Вавилон, вели Господ на двојските, и ќе му ги сотрам на Вавилон името и остатокот, родот и породот, вели Господ». Горделивите тешко може да ја признаат својата вина или да прифатат дека Исус Христос умрел за нивните гревови. Тие во тоа гледаат соблазна и презир, што во никој случај не би се покориле на она што го зборува Библијата. Ако човекот се фали со самиот себе и се замислува за нешто,
Бог му порачува на таквиот да не се смета самиот себе дека е некој и нешто. Бидејќи тие што се сметаат за некој и нешто, не се ништо, повредни и подобри од другите. Дури да бидат и поспособни, немаат право да бидат горделиви и да ги понижуваат другите. Бог тоа го мрази и има вечни последици за во пеколот. Зошто е гордоста толку голем греф? Тоа е спротивставување на Бог и одземање на неговата слава која е единствена и вечна. Бог вели дека неговата слава не ја дава или не ја дели со други, со никого. Гордоста е обожување на самиот себе и вреднување само на она што е негово и само негово. Горделивите треба да знаат дека ништо не се постигнува без Бог. Исус вели, без мене не можете ништо да направите. Бог дава способност, сила, разум и се што му треба на човекот. Човекот, горделивиот човек, треба тоа да го признае и да живее понизно како што доликува. Кога му даваме слава на Бог, тогаш човекот го прима Божето достоинство. Покај се и тргни ја горделивоста, за да го примиш Божиот благослов. Бог им се противи на горделивите, а на понизните им дава благодат. Да, така е. Бог да ве благослови. Амин.